prvo da se zapoznajeme, ja sam Gogo. Katja. Katja, milo mi je. Katja, kje ti kažem, kje ti napravim jedan efekt, no za da, da ti go pokažem ovaj efekt, prvo kje se vodam spored nešto. Treba da ti kažem, deka ja sam roden vo Zagreb, vo Hrvatska, vo jedna država što veke ne postoji. I togaš kako deca, majkite, ne učele na jedna mnogo važna rabota i sekovaš vikale, ako se vodiš sprema ova što kje ti go kažem, cel život kje ti bide mnogo ubav, ispolnet samo so ubavini. Znaš li što je to? Što? Jedna rečenica. Ženite se sekogaš vo pravo. Me razbiraš? Ja dolgo godini živam vo Makedonija, shvativ deka i tuka je taka isto, a i kaj da odame isto. Što se smeješ? Ништо. Смешно ти е? А, дека знам, дека не се жените секогаш во право. Не, не, во... секогаш во право. И сега мене ми дојде идеја да направам не илузија, види како е илузија, ке исчезне тоа дека жените се во право. Ми дојде идеја да направам експеримент и да видам дали може да докажеме дека жените се во право. Не разбираш? И затоа денеска ќе пробаме тука нешто со еден шпил карти и ти ќе ми бидеш асистентка. Вака, ќе покажам прво шпил. Ќе пробам да идам една по една, колку да се видат картите. И, Катја, ќе те прашам вака. Тука има 52 карти. Да ми кажеш еден број помеѓу 1 и 52. 8. Број 8. Дали ќе биде фер ако кажам дека ќе тргнам 8 карти од шпилот и наредната ќе ти ја дадам? Да. Дали е тоа фер? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ке тргнам, ке ти ја дадам оваа карта, запамти ја, покажи ја на Мими, покажи ја на камера. Добра. И врати ја назад. Ја запамти, така? Да. Е, сега. Сега ќе почнам да ги пуштам картите вака да паѓаат. Три пати ќе кажеш стоп. Еднаш ќе паѓаат, ќе кажеш стоп. Втор пат ќе паѓаат, ќе кажеш стоп. И на трет пат ќе видиш што ќе правиме понатаму. Одиме. Е, сега, на трет пат, како ќе паѓаат картите, ти ќе кажеш повторно некој си број помеѓу 1 и 52. За мене ќе биде исто како да си кажала стоп. Одиме. 10. Дали ќе биде фер ако тргнеме 10 карти на страна и ти дадам карта што е наредна? Да. Ти ја дадам наредната. Дали? Како и предходно, така? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наредна. Дали се сеќаваш како се вика овој експеримент? Жените се? Секогаш во право. Која беше твојата карта? Седум срце. Ајде да видиме дали наредната е твојата. Покажи ја на камерата. Да? Да. Да. Мислам, ја што зборам. Е, сега види вака. Ке го пробаме овај на друг начин. Може? Значи вака. Десечам картите. Сега е важно да кажеш многу брзо стоп. Стоп. Стави прст вака. Кажи пак. Стоп. Повторно. Тука стави оваа рака, тука, другиот. Е, така. Пак. Стоп. Добро. Стоп. Е, се имаме пет купчиња. Сакам да ми кажеш кој купче не го сакаш да остане. Не сакаш да остане на маса. Кој купче? Ова. Ке го тргнеме ова купче. Останавме со... четири купчиња. Покажи наредно купче кое не сакаш да остане на маса. Добро. Останавме со три купчиња. Ова. Добро. И? Ова. Дали сакаш да го смениш мислењето? Да. Ајде. Ова. Да го тргнам? Да. Останавме со едно купче, така? Да. Која е картата на врвот? Леле! Седум срце. Таја ли е? Да. Добро. Значи вака, користевме бројчиња, користевме купчиња. Сега ќе пробаме нешто што се вика женска интуиција. Значи нема да мислиш на број. Нема да мислиш, а ќе идам наваму, ќе бројам натаму. Него едноставно, нека те води интуицијата и стави прст на која сакаш карта додека ги фрлам. Одиме? Да. Сложи прст на која сакаш карта. Држи, држи прстот. Нема ништо да правам ја. Држи прстот. Види се, само една карта по-натаму да отидеше,
ќе добиевме четворка бакова. Една карта, земи си ја картата, една карта пона страна лева, ќе беше седмица од тебе. Но ти го стави прстот на оваа карта. Како се викаш овој експеримент? Женска интуиција. Жените се секогаш во право. А, целија да, жените се каже. На која карта стави прст, провери? Леле. Затоа, да си знаете, како што и кај мене дома, јас сум закон, кога жена ми не е дома. Жените се секогаш право. Зашто се смееш ти? Зашто сум радосна.